Дејвид Вилковски од Илчево, Дејан Чиплаковски од Берово, Марио Каширски од Пехчево и Игор Маринковски од Македонска Каменица беа најсрекните за водици од крајниот исток. Со традиционална свечена црковна церемонија и во присуство на стотина верници, денес се осветија водите во реките во Пехчево, Делчево, Македонска Каменица и Берово. Дејвид Вилковски беше најсрекен и највешт во Делчево и успеа од 20-тина момчиња кои се фрлеа во студените води на река Брегалница да го фати светиот крст при церемонијата за осветување на реката Брегалница. Се фрлам во реката Брегалница 6-ти пат. Прв пат ми беше чест да го изведам оваа година крстот. На сите граѓани посакувам здравје. Традиционална општина Делчево на срекниот фаќач на светиот крст му доделува парична награда во износ од 10.000 денари. Овој ден во себе носи порака за прочистување, оптимизам, надеж и верба во доброто, совршеното и чистото. Истакна градоначалникот Горан Трајковски, упатувајќи му честитки на Дејвид Вилковски. Еве ме радува што и денес илјадници граѓани на општина Делчево, кои што се обединети во желбата за среќа, береќе, благосостојба, се собравме овде, покрај река Брегалница, да присуствуваме на осветувањето на водите на реката Брегалница и символично да дадеме почит на светото крштевање, кое што представува една од светите тајни на христијанството. Оваа традиција која што е поврзана со овој ден, со овој празник, е длабоко втемелена во нашата вера и затоа сите ние, и млади, и постари, треба да ја чуваме за секогаш. Јас му патувам честитки на нашиот граѓанин Дејвид Вилковски, кој што го пати светиот крст од студените води на река Брегалница. Му посакувам да го следи среќа, берикет, благосостојба и него и неговото семејство, но да донесе среќа, берикет, благосостојба и на целиот наш град, на целата наша општина. Нека е за многу години, Бог се јави. Оваа година ваучер вредносен од 12.000 денари од Текно Маркет. Повели? Благодарам. Користите честитки. Здрави живот, Господ нека дава на тој што го фати и на сите со него што се овде и на секаде во државата. Срекниот ваќач на крстот и оваа година доби подарок и од компанијата Зегин. Оваа година компанијата подари машина за перење алишта, а од црквата икона со ликот на Пресвета Богородица.